Свински кожи, капоти, комини, поварање, ракија, партали и разноразни маснотии со кои се предизвикува затнување на канализацијските цевки е само дел од сето тоа што се фрла во нив и предизвикува дефекти и ја намалува пропусната моќ. Тоа го открива обсежната акција за чистење на канализацијската мрежа во повеќе делови од градот, која деновиве ја спроведе комуналното јавно предпријатие Водовод преку ангажираната фирма Еко Клуб од Битола со цистерна со потисна моќ од 250 бари. Деновиве се чистеше мрежата на улиците кај на Револуција, Славчо Стојменски, Мирча Ацев, кај Атомските згради, автобуската станица, во тркање горни и долни подлог. Комуналното јавно предпријатие со економскиот оператор Еко Клуб изведува една акција на чистење на канализацијата. Вашите камери може да забележат состојбата и последиците кои се јавуваат од запушувањето. Со оваа акција ќе направиме едно прочистување кој ќе дадат подолгорочни ефекти. Директорот на комуналното јавно предпријатие Водовод Лјупчо Папазов апелира граѓаните да бидат поодговорни во однос на користењето на канализацијата. Во прилика сакам да ги повикам и граѓаните и малите стопански субјекти да внимаваат кои содржини, кои артикли и какви производи фрлаат во канализацијата и да ни помогнат во одржувањето на системот за одведување на фекалните води. Очекувам дека ефектите од оваа акција ќе имаат долгорочни ефекти и ќе ни ги намалат тековните оперативни трошоци во одржувањето на системот за одведување на фекалните води. Инаку последиците од несовесното користење на канализацијската мрежа излегуваат на површина во услови на порани дождови, кога истите немаат капацитет да ги прифатат атмосферските води, се излеваат и предизвикуваат поплавување на улиците во населените.